Добар ден, деца! Добар ден, наставнику! Добар ден, добар ден. Слушајте, е што денес така сум расположен, така петки ми се ставаат. Да не знае некој да пее од вас? Браво, бе, Клара, ти ќе пееш? Да. Која песна? Другарство. А наставнику, ќе може да седам? Абе, добро, не е проблем, ќе седиш туку. Која другарство? Оваа од Интири Минтири? Да. А, убава е таа, и спотче имаат. Добро, ајде. Прва, втора, трета, четврта. Кога ќе те видам, радост се раѓам. Штом те допрам, телефонот ми паѓа. Ме знаеш ти, мене од мала, ме бранеше од големите во сала. И јас те знам. Добро, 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 леле, добро. Фала ти. Еј, шо убаво ми дојде да ти кажам. Еве ти петка, жданге, е. Готово. Леле, многу убаво пее девојчево. Аха, многу убаво, јас можам поубаво да. Ама лично убаво пее. Па, да, да, во право си, воопшто не пее убаво. Кажи, Клара. А, наставнику, може да одам до тоалет? Ајде, оди. А зошто велиш дека не убаво пее, а убаво пее девојчето? Ти немаш врска од пеење, ај не збори таму. Николина, што е муабетов цело време како на пазар двете што сте се разгакале? Викаат дека убаво пеела. Кој, Клара? Да. Па убаво пее. Па што, јас не убаво пеам и? Е, добро де, не убаво пееш, ама убаво црташ, така? Може да цртам? Па може. И ти да не сакаш петка? А? Да. Е, па ќе ти ставам, ама нацртај. Ајде. Оф, леле, бри, мајко. Ајде, Јан. А наставнику, јас не знам ниту убаво да пеам, ниту убаво да цртам. Е, па добро де, ама па за математика си струја, така? Да. Ајде, решај задачата. Кажи, Клара. Наставнику, што работиме? А, сите цртате, освен Јана што решава математика. Ред. Наставнику. Кажи, Ангела. А наставнику, дали имаме по еден талент? Па, Ангела, некои имаат по еден, некои по два, некои по повеќе. Во секој случај, не е сѐ во талентот. Треба, освен талент, и многу да се вежба за да се успее. А јас за што имам талент? Ти си, колку што се сеќавам, многу добра играорка. Така?